Професор Трајковски, да, веќе ја гледаме таа книга за аутизм за која што пред малку зборувавме, меѓутоа оваа брошура која што држам во рацата, пред точно 9 години им беше поделена на сите 120 парламентарци во тогашниот состав во Собранието на Република Македонија. Се случи ли некој да ви се јави да се заинтересира за сето ова што го има овде, а брошурата е правата на лица со аутизм во Република Македонија, меѓутоа искрено минете? Секако, дека ќе бидам искрен, за жал, ниту еден од тие 120 тогашни парламентарци не прояви интерес да не удостои со некаков писмен или устен одговор, да не побара на телефон, иако таму стои адресата на Сдруженијето. Тоа е познато, едноставно нема интерес, инаку ова е доста значајна брошура за правата на лицата со аутизам, кои ги имаат права во Република Македонија, исто така за правата на лицата во Аутизам Европа, во кое што сме ние членка под уставното име уште од самото основање, значи некаде во 2001 станавме под уставното име уште тогаш. Така што ние репрезентираме максимално професионалците државата и се бориме за нели афирмација, но државата некако како малку да враќа, како за науката во Македонија, зборам за дефектолошката наука и за проблемот на семејствата на лицата со аутизам. Дали вие како родители постои некое здружение каде што сте обединети па да бидете погласни во сите ваши заложби, барања кон оние кои што треба да ви слушнат? Па, јас колку што знам постои некое здружение, јас не сум член на тоа здружение. Од проста причина што не знаев како да стигнам до тоа здружение. Значи, нити контакт, нити телефони, нити на интернет, тоа сум го нашла. Ако можам, ке се членам, знам, немам никаков проблем со тоа. Меѓутоа, не знам како би стапила јас во контакт со тие луѓе. Така, значи се слушнала дека постои, меѓутоа не знаете никој, ништо, никако, никој. Постои тоа сдружение, да, тоа е сдружение на родители за помош на деца со аутизам во Република Македонија. За жал не е многу активно. Веројатно. Јас ги охрабруваме и родителите, да, и господјата Тања, да се активираат, затоа што само заеднички ние можеме да лобираме и да се бориме за правата на лицата со аутизам. Менуваше председатели во последните десетина години, тројца ми се чини, немаат своја веб страница, немаат некои посебни активности кои би ги карактеризирали, со кои што би се појавиле во јавноста и со кои што би ги канализирале сите нивни потреби. И проблем. Е, сега кажете ми, професоре, во овие две книги го има сето оно што е потребно пред се за стручњаците, меѓутоа и за секој еден кој што си го има проблемот, без разлика дали на дете или на некој повозрастен во семејството за аутизмот. Статистиките светски велат дека многу повеќе машкиот пол е склон кон состојба на аутизм. Така, да. Во која спомнавте веќе мојата монографија, има тука четвртото поглавје наменето и за родителите, каде што јас давам препораки во однос на родителите како да се однесуваат. Тие, например, треба да станат студенти сега за аутизам, како што се нашите студенти на факултет, и родителите треба да го проучат проблемот на аутизам, дури да се изедначат со дефектолозите или со докторите во однос на нивните познавања со оваа проблематика. Точно ви е и таа констатација дека машките почесто го имаат ова нарушување за 3 до 4 пати. Ние во Македонија правевме една студија, епидемиолошка студија, во која што најдовме нешто понизок однос, 2,5 пати машките во однос на едно девојче. Има разни теории во однос на ова, се објаснува со тестостеронот, сега најновите теории на Саймон Байрон Коен, каде што објаснува дека порано исто се мислело заради X хромозомот, машките имаат само еден X хромозом, жените имаат 2 X хромозома и така натаму. Се трага, не е јасно се уште и тоа прашање зошто баш токму машките, но се надевам дека во наредните години, бидејќи особено медицината, особено генетиката, оди со забрзани чекори напред, дека и тоа прашање ќе се разјасни. Инаку, во однос на светската статистика за превалација, односно појавување, би сакал да кажам дека во светот веќе подигнато црвеното светло, односно аларм, се реферира дека аутизмот е епидемичен, што би значило тоа, не во оној класичен смисел дека е заразно заболување, туку дека е масовен, односно дека има висока превалиција во сад. Сега кога зборам аутизмот, мислам на целиот оној спектар, аутистичен спектар на нарушувања, кој што во сад реферираат 1 на 150 лица, во Велика Британија оди дури над 1% јавувањето, а во Македонија, за жал,
ние немаме национален регистар. Немаме статистика. Да, немаме статистика. Во нашето сдружение ние што водиме наш собствен регистар, некаде околу 120 лица имаме, а според таа екстраполација, ако предвидиме дека да, многу поголема, очекуваме со Канеров аутизам, Јадров аутизам, околу 2040 лица во Македонија, а ако одиме на оној аутистичен спектар, каде што се офаќаат и други некои слични состојби, тогаш имаме над 12.000 би требало да очекуваме. Тука на вистина треба да се работи уште многу. Така, многу ви благодарам за тоа што бевте мои денешни гости. Мора да ја завршиме емисијата. Вас ви благодарам за тоа што како жена борец им дадовте оружје на сите оние кои што можеби сето тоа го криеле во нив тело. Вам ви благодарам за тоа што работите во вистински правец да се помогне на овие деца и на овие лица. Се гледаме во некоја наредна прилика, а еве како еден совет на родителите од мене од сето она што можев да го слушнам, значи секоја можна минута поменувајте а што повеќе со вашето дете, особено во овој период до 3 години, бидејќи тоа се ќе ви каже и ако не знае да зборува. Ви благодарам за тоа што не следевте, бидете утре со нас. Утре имаме музички гости, групата Тандеми овде во студиото. До тогаш останете ми во добро расположение, пријатно.